Се е најубаво. Најединствената фестивалска понуда летово. The Festival. Водојран. Ману Чао Лавентура. Кирил Джајковски и ТК Wonder. Фолтин. Пет Копи. Љубој на Брас Фентези. Културно-уметнички работници. Бла-бла-бла. За. Фулиш Грин. PMG Колектив. Електрични оргазам. Орапница. Джун. Новиот почеток. Многу други артисти и едно чудо активности во најнезависниот камп на петтиот The Festival. Од 17 до 19 јули во Дојран. Супер промотивна цена од 600 денари за 3-дневна влезница и камп место. The Festival.мк. Се е најубаво.